Добар ден и од мене и добре дојдовте во уште едно издание на Прашања и одговори со Јосиф. Доаѓа од Јовчевска Мила, која што прашува што да вежбам најмногу за стомачни мускули, инаку тренирам ориентација и атлетика во едно. Мила, логично би било да ти одговорам дека за стомачни најмногу треба да вежбаш стомачни, но она што повеќето од луѓето можеби не го знаат или го знаат е дека стомачните секогаш и најмногу се прават во кујна, затоа што ако го гледаме по анатомија телото, сите од нас ги имаме сите мускули кои што постојат во телово и кои што природата ни ги дала. Она што можеби ќе те дели од тоа дали ќе ти се познаваат или нема да ти се познаваат е салото кое што можеби ќе ти дозволи да се гледаат или да не се гледаат. Доколку прашуваш за тоа како да ги зајакнуваш стомачните мускули, јас би те упатил на Google и на YouTube и да бараш вежби со кои што зајакнуваат јадро и стомачни, затоа што не можам, ако можеби бараш од мене да ти ги кажам трите најдобри вежби за стомачни, јас не верувам во тоа и затоа не би ти ги кажал. Затоа обрни најмногу внимание во кујна, ако сакаш да ти се гледаат, ако сакаш да ги зајакнуваш и да ги правиш подобри, тоа значи да најдеш нешто на YouTube што на тебе најмногу ќе ти одговара и вежби кои што се наменети за јадро и стомачни.